Административците на јавното претпријатие ИСАР продолжуваат со уредување на коритото на река Отиња. Денес хортикултурно го уредуваа просторот на Отиња во близина на Шесте кули. Ова корито ќе биде средено на начин малку поинаку од другиот дел, ќе биде целото со зелена површина, ќе бидат посадени цвеќиња, ќе бидат поставени клупи и како напредуваат нашите градежни работници, така ние паралелно со нив ќе го средуваме речното корито на река Отиња. Ова е втора акција на административците во јавното претпријатие ИСАР. Претходно тие го уредија коритото на реката во близина на театарот. Со задоволство ја прифативме акцијата, бидејќи се дружиме заеднички со сите наши колеги, придонесуваме за разубавување на нашиот град, а истовремено излеземе малку од нашата монотонија и од нашите канцеларии, каде што утре повторно ќе бидеме вратени на истите активности. Чест и задоволство ни е што сме дел од оваа акција за убав Штип, за убаво утре, за нашите деца да дишат поубаво, да си играат тука, да трчат. Коритото на реката Отиња со оваа акција и со оваа акција од јавното претпријатие ИСАР и од општината на град Штип, ја мислам дека ова е прекрасно што го работиме. Не не спречи ни времето, ни ветерот, ни дождот да ја завршиме. Со уредувањето на коритото на влезот во градот ќе се заокружи целосниот проект кој го реализира општина Штип, а со цел поубав град.